Нема пари во државната каса за исплати на пензии. Оваа влада ја доведе во ризик исплатата не само на сегашните, туку и на идните пензионери. Буџетот е празен, нема пари. Народот живее многу полошо од пред две години. Пензискиот фонд е во катастрофална состојба. Имаме испразнет буџет, дека имаме испразнета државна каса. Македонската економија ќе расте побавно од економиите во регионот. Кошмарна економска реалност. Цените се веќе до плафон. Па кога цените ќе експлодираат, Мицковски. Премиерот Мицковски. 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 Со Мицковски. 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 Со Мицковски. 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 Буџетот стабилно расте, бележи значително подобрување во споредба со истиот период претходната година. Инфлацијата на стабилно ниво и покрај поскапувањето на нафтата и на транспортот. За само еден месец, речиси и да не се забележуваат промени, трошоците за живот се зголемени за минимални 0,1%. Храната поевтинува втор месец по ред, има намалување на инфлацијата, што сега се стабилизира и покрај светските случувања. Она што радува е тоа што во јули храната и безалкохолните пијалоци поевтиниле за 1,1%. Растот на животниот стандард во Македонија е резултат на макотрпна и посветена работа на владата. Ако се спореди по куповната моќ, според мерењата на Евростат, Македонија е пред Србија, Црна Гора, Турција и Албанија, како и пред седум други земји членки на Европската Унија.